учествуваме исто во овој собир за остварување на сите македонски идеи за национален македонски устав. Младинска организација на ВМРО-ДПМНЕ од Македонија. Браќа и сестри македонци, колку е жално, пред една година одовде поддршка на пиринските Македонци, а денес ние од Западна Македонија, од кого поддршка да бараме? Во чија земја? Од чија влада? Јас немам намера, ниту Скопјани, нека ми опростат, ниту Македонија повторно да ја делам на источна, па да ги барам да ни помогнат. Спремна е Западна Македонија да се брани. Западна Македонија не се уплашила во двата Илиндени од барутот, ниту сега ќе се уплаши. Меѓутоа, јас лично апелирам во мое лично име и во многучесниот и достоинствен народ од Копачка и Кичево и Кичевијата. Нека размислат, нека размислат сега, оти после ќе немаат време нашите парламентарци, оти тие можеби први ќе го почувствуваат барутот. На крајот, ве молам, јас благодарам што ме сослушавте и ве повикувам на разум, на ум, оти умот и разумот во спрега. Нема барут што може да го спречи. Да живее Македонија! Во моментот кога непријателите